дипломатска офанзива и разговори на тема уставни измени имаме цела година. Не е тоа нешто ново за кое што ние денеска ќе разговараме, но претпоставувам и би бил разочаран ако единствено нешто за кое што овие тројца високи гости дошле во Македонија е уставните измени. Затоа што ако навистина го почитувате овој народ и граѓаните, и ако навистина и сакате европска иднина и перспектива на Македонија, тогаш малку повеќе ќе посветиме внимание на криминалот и корупцијата, отсуството на реформи, катастрофата во образовниот систем, катастрофата во здравството, лошата состојба на земјоделците, иселувањето на младите и така натаму. И подготвен сум со секого да разговарам за да ги подобриме состојбите во овие области. Ако некој доаѓа овде да разговара само на тема уставни измени, тогаш навистина ќе бидам разочаран, но истовремено и навреден како граѓанин во Македонија, бидејќи на сите анкети граѓаните во Македонија уставните измени не ги ставаат нити во првите 10 приоритети.